Мојата цел за вонредна седница беше, бидејќи станува збор за одлуки, односно заклучоци кои што се битни и во интерес на граѓаните и нормално опфаќаат одредени прашања поврзани заради итност, пред се заради безбедност на граѓани, односно се што ќе биде донесено на одредено на просторот Треска, потоа нормално ќе го измени начинот и функционирањето на луѓето кои живеат во тој дел од градот. Ако сакаме да дискутираме, саглам, во нормална процедура и тоа да бидат правно издржани заклучоци, треба да почнеме нова седница. Да не ги зафркаваме граѓаните, за да, ако ја продолжиме оваа, ќе се фатиме на заклучокот дали иницијативата е правно, формално, уредно доставена или не. Пауза дека не се донесе дневен ред. Нема пауза, не е почната седница. Океј, тоа ќе прекинуваме оваа дебата, дека Не, не, тоа го кажа и претседател, да, така да се поклопувате тука со. Немате сега. Па добре, тогаш дајте дневен ред, да знаете. Пошто ние сакаме да имаме воена седница. Ние дојдовме на договор. Се треба да потпишете дневен ред. Може и друг да ја води вонредна. На овие заклучоци не. Ние треба да имаме заклучоци. Треба да ги дефинираме на самата седница. Ние не сме стигнати до моментот на дефинирање на заклучоците. Добро. Не, не е спорно. Да, да. Се води материјал.